На повик од Бирото за регионален развој, локалната самоуправа изготви проект под името «Подобрување на условите за заловување на бездомни кучиња и подобрување на контролата за популацијата на бездомните кучиња во Општина Прилеп», со што обезбедивме возило, транспортно возило, кое што потоа, односно денес, го предаваме на јавното предпријатие. Со ова возило значително ќе бидат подобрени условите за работа на терен, односно досегашниот принцип на транспорт на можност на едно заловено куче да биде транспортирано, сега ќе имаме можност за повеќе кучиња и самото возило е опремено со прекрасни кафези, односно повеќе кафези, со исполнување на сите услови за вентилација, климатизација, со што навистина похумано би се однесувале кон бездомните кучиња. Со тоа транспортот би се, дестинацијата на транспортираното куче би било до ветеринарната амбуланта, каде што понатаму, со понатамошен третман на вакцинирање, стерилизирање и повторно пуштање на бездомното куче на местото од каде што е уловено, со што би ги спречиле и останатите преносливи болести кои што можат тие животни да ги пренесуваат во околината. Со овој проект ние го продолжуваме континуитетот на подобрување на условите за работа во јавното комунално предпријатие Комуналец. Знаете дека лани по истиот ваков повик на Бирото за регионален развој обезбедивме и цистерна, ново возило, кое што и тоа како им беше потребно на ова јавно предпријатие. Очекуваме и в година на новиот повик да имаме уште подобар проект каде што навистина работиме во интерес на граѓаните кои што очекуваат од нашето јавно предпријатие подобрување на условите во хигиената. Вредноста на возилот е 2.400.000 денари. Беше работен овој проект во два дела. Едниот дел е за возилото. Како што спомнеа градоначалникот, возилото има 10 боксови со сите услови за заловени кучиња. Што значи тоа? Тоа значи се скратува времето, не се троши време на залување на едно куче скитник, па носење во прифатилиштето за бездомни кучиња, туку можат да се заловат повеќе кучиња и да се скористи времето до нивното носење во прифатилиштето. Со ова ќе се подобри работата, ќе се забрза работата на прифатилиштето за бездомни кучиња. Како што знаеме, ова е голем проблем за сите општини во Република Македонија. Се надеваме дека со еден дел ќе се подобри нашата работа во тој дел. Заловени, третирани се околу 90 кучиња скитници. Што значи тоа? Заловени, прочистени од внатрешни паразити, вакцинирани против беснило, испитани на лајшманиоза и стерилизирани и маркирани. Тие се чуваат одреден период по нашето прифатилиште, најмногу до 30 дена, каде што ги одржуваме, ги ханиме. Зошто до 30 дена, дали во меѓувреме ќе се јави некој собственик на куче, скитник, во спротивно, после тој датум, ден, ние ги враќаме на местото на заловување сите тие кучиња. По нашето прифатилиште има 13 боксови со сите стандарди кои ги бараат прописите од Агенцијата за храна и ветеринарство. Ние, како јавно комунално предпријатие, имаме добиено уверение и одобрение за работа со сите стандарди. Значи, условите ги имаат заловените кучиња или кучињата, скитници. Тие средства никогаш не се доволни со сите оние средства со кои располагаат сите комунални предпријатија во сите нивни области. Има каснување од кучиња, точно е, јавното комунално предпријатие и локална самоуправа од Прилеп солидарно ја плаќаат да речеме штетата нанесена кон граѓаните. Меѓутоа треба се каже дека и заловените кучиња со маркица, доколку нападнат некој наш сограѓанин, ние ја сносиме казната. Не ослободува судот. Дали секогаш се реални еве тие помарувања? Колко не можам точно да ви кажам. Ако добро. Не е проблем, ќе дознам во општина колку да од финанси. А дали е реално еве каснувањата, дали се реални или пак луѓето се научија дека се покрива штетата, па може би има некаде и... Јас можам да одговорам на тоа прашање. Лично
покажавме загриженост за големата сума на пријавени лица со каснати од кучиња и методологијата како се докажува и верификува веродостојноста на лицето повредено. Така да поддадов и барање, односно до јавно обвинителство, да спроведат истражување и постапка доколку согледаат дека има неправилности во методот на докажување. Се сумнавате во нешто? Па, со оглед на огромниот број на пријавени, сигурно дека постои простор за сумневање. Дека не се реални или дека... И реални, како метод на исплата, кој што некои општини се базираат на методологија на спогодбено. Некои општини едноставно со спогодба ја договараат висината на штетата во материјални средства. 22 во март месец ние како јавно комунално предпријатие доставиме барање до полициската станица Прилеп при секоја пријава на каснат граѓанин да не известат каде се случило и нашите служби поскоро да излезат за да ние утврдиме дали тоа куче е куче скитник или има собственик. Како што реков, и доколку е каснато од куче третирано, општината и комуналното предпријатие плаќаат казна. Меѓутоа, доколку се утврди дека кучето има собственик, сигурно одговорноста би била на друга страна. Така, и ако има маркица, значи кучето е било заловено, избегано, не знам како. Ние, и овдека исто би додал, се случува да зловиме кучина со маркици од соседни општини. Значи, и јавноста да го знае тоа. Посебно во пазарните денови, ние имаме наплив на кучиња скитници, среда и сабота, од околните, да речем, населени места на градот. Како и секогаш, пак повторно, едно обраќање до граѓаните на Прилеп, само можат да ни помогнат со, како и што се обраќам за одлагањето на градежниот шут и на другите работи, исто и со заловувањето на кучиња, доколку се вистински љубители на домашни миленици, да ги третираат како што треба, а не да ги пуштаат полиција.